Во овие летни денови, ова чешма би требало да работи, но наместо тоа се користи како маса на која ќе ви го послужат кафеето. Низ Скопје има околу 250 јавни чешми и фонтани, но проблемите особено се забележуваат во градскиот центар. Дел од чешмите немаат вода, други пак се оштетени и полни со ѓубре. Има и такви кои се веќе застарени. Неретко ќе видите и чешми од кои постојано тече вода, трошејќи пари и важен ресурс. Овој проблем го има со години, а најмногу се чувствува преку лето. Ги засега и по еколошки свесните граѓани кои не сакаат да купуваат вода во пластично шише. Но ако нема од каде да си наполните, принудени сте да купете од продавница. Во каква состојба се јавните чешми во вашата населба?